Во случај на блокирана сметка, низ сметката на институцијата поминаа 5 милиони денари, кои извршителите не ги зедоа. Те останале заскриени, не знам од кој, како и за кои причини, но изведувач од Макаус успеа да си ги повлече тие средства, како сметката воопшто да не е блокирана. Без согласност на Министерството, кое прво не требало да ги испрати овие пари кај нас, која знаеме дека сме блокирани, и без соодветна помош, предпоставувам, со некој од овие министерства, овие пари не можеа да поминат на назначената адреса, а институцијата можеше да биде одблокирана. Бидејќи се заканивме дека целокупната состојба ќе ја изнесеме пред јавноста, вчера, денеска ја добивме моето разрешување.